Ви благодарам на сите за присуството, почитувани претставници на медиумите. Денеска се одржаа два конгреси на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, 29-тиот, оној кој прекина претходниот пат, и новиот 30-ти конгрес. На овој конгрес присуствуваа новоизбраните делегати и можам со навистина големо задоволство да констатирам дека имаше одлична енергија, многу сила и ентузијазам, кој беше многу видлив кај сите присутни. На овој конгрес беше избрана нова заменик претседателка на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, тоа е Фани Карамфилова Пановска, на која ја користам и оваа прилика да ја упатам искрени честитки. Таа е човек со кој што јас се познавам многу долго време и знам дека ги носи во себе и цврсто верува во социјалдемократските вредности. Учествувала во работата во многу граѓански организации, најмногу во Фондацијата Отворено општество и соработувала со други правни субјекти кои што ги делат вредностите така како што се поставени и во постулатите на нашата партија. Истовремено беа избрани и нови членови на Централниот и Надзорниот одбор. Тоа беше процес на селекција на луѓе во изминатите 5 месеци од практично почетокот на мојот мандат за претседател на партијата. Се трудевме да избереме луѓе кои што се почитувани во своите општински организации, имавме соодветни критериуми по кои што тие аплицираа и на тој начин беа избрани, така да им посакувам и ним успешна работа. Навистина сметам, познавајќи ги сите лично, дека ќе бидат одлични претставници на своите региони, општински организации во Централниот одбор. Првиот состанок на новиот состав на Централниот одбор ќе се одржи во текот на оваа недела и тука ќе бидат избрани членовите на новиот извршен одбор, потпретседателите и секретарите на партијата, со што во текот на оваа недела се заокружува целокупниот процес на поставување на новото партиско раководство.